Толку мозокот не работен. Многу ми е збрчкана кошулата, нели? Затвори вратата и тишина. Арно де. Празникот им го честиташе и првиот човек на општина Ново Село, Боро Стојчев, а кон честитката се придружуваат и колегите од информативната редакција на ТВ каналот ВИС. Ме заебавате ли? Јас сега ќе викав шо е ова, го очекувам. Каква ми направија финта, значи. Понатаму постојат разлики помеѓу руралните и урбалните општини. Урбалните општини, боже, боже, боже. Толку мозокот не работен. Не, бе. Шо, бе? Абе, гуштерче од тие шо им се сече пашките и пашките. Гуштер или геконче? Одам без те си мајк сами. Јас имам искуство. Бе, знам, си страшлива. А, јас. Не ќе ми јас да го убием, не ми е проблем. Само да не ми излева таму ми шавре. Сај, два шо. А не може да снимам без те, човек. Еј, глушец! Глушец е у проектот. Може? Антена има ли? Отишла парашка горе на баиро, Ване Трајков да ја. Не, дан, дан. Дете, неко таков ли изложи да не јадеш по пату? Саботно издание на вестите на Канал ВИС со Ана Илиева Јовановска и Ване Трајков. Почитувани гледачи, ова е Ретро 7 на програмата на Канал ВИС. Пријатно, тоа беше Ретро 7. Кацне, дан, дан. Јас после толку време излевам у костумче. Тоа ми е најновото костумче, веќе 15 годинки. Започнуваме со вестите од регионот, а подолу во вестите, леле, ама заврдлах. Ќе муцки, муцки, чеки. Муа, муа. И за крај од ова издание на вестите на Канал ВИС, 150-тина Македонци и Бугарци. А ела, Ана, ела ти муцка да направиш. Е, не, не, не.